Целосно реновиран болнички оддел на Клиниката за травматологија, ортопедски болести, анестезија и реанимација. Според највисоки стандарди, ќе се обновуваат и хируршките сали на оваа клиника, најави директорот доктор Игор Мерџановски. За време на реконструкцијата на оперативниот блок, дел од хируршките зафати ќе се прават во гостиварската болница, а услови за ортопедски интервенции има во болниците во Тетово и Прилеп. Бидејќи имам чувство дека годишно трошиме отприлика 1 милијарда евра, а не го добиваме тоа кое што граѓаните и пациентите го заслужуваат, но исто така и здравствените работници. Се разбира, мислам дека има премногу надворешни влијанија. Тие надворешни влијанија треба да бидат минато, ако сакаме да имаме здравствен систем во кој што ќе имаме задоволни здравствени работници и задоволни пациенти. Владата најавува коренити промени во здравствениот систем во Македонија. Ќе се засилуваат структурните реформи, од професионализација на менаџментот до зголемување на квалитетот на здравствените услуги. Можам да кажам дека неколку болници одговараат за дисперзија и за префрлање додека се врши реновирањето на оперативниот блок, кој најверојатно ќе трае 3 до 4 месеци. Така да од утре со тимот од травматологија и тимот од гостиварската болница ќе почнеме да правиме ортопедски и травматолошки операции во гостиварската болница. Во следниот период главен фокус за обновување ќе биде клиниката за травматологија и ортопедија. Мерџановски најави набавка на најнова и современа апаратура. Се ставаат во функција три рентген апарати кои беа надвор од функција. Решен е и седумгодишниот проблем со климатизацијата на оперативните сали, со поставување клими за медицинска употреба, со сите филтри кои ги задоволуваат стандардите.